Во изборната единица 6, како што спомена и Александар, можно е и промени да се случат нели во попладневните часови, да порасне бројот на излезност овде во овие општини, особено во општината Тетово, каде што се наоѓаме и ние. Ова е општината, како што и знаеме, дека овде се водат и главните битки помеѓу лидерите на албанските политички партии. Но за сега, според информациите од Државната изборна комисија, според податоците од излезноста, во изборната единица 6 излезноста е 29,6%, а што се однесува до општините, токму овде каде што се наоѓаме, во Тетово е највисока излезноста 33,75%, во гласачи би значило 28.500 гласачи. Овде попладнево беше забележан еден од поголемите инциденти кои што се случија на овој изборен ден. Се работи за советник на висока функционер од Министерството за внатрешни работи, кој што нападнал началник на единицата за безбедност на сообраќајот во Тетово. За овој случај по социјалните мрежи излезе и видео, бидејќи на овој инцидент се случил и на една од крстосниците во овој град, каде што е повеќе раздвижено. Се забележа во видеото дека има агресивно однесување, физичка пресметка помеѓу двајцата кои што ги споменав, но се забележува и присуство на полициски службеници, униформирани полицајци кои што биле овде на терен. Но сепак за овие информации треба потврда и објаснување од Министерството за внатрешни работи, за што поточно се работи и дали има некаква врска со гласањето, со изборниот ден. Толку јас би имала да кажам од овде од Тетово. Само за крај да подсетам дека изборната единица 6 е единствената која што има помала излезност, односно под 30% одзив на гласачите, или поточно 29,6%. До 17 часот секако, за во 19 часот ќе има и нов пресек од Државната изборна комисија и ќе бидат соопштени деталите и нели одзивот за до 19 часот.